На стадионот Никола Манта во Кочани, Брегалница од Штип одигра уште еден квалитетен натпревар кој во финишот го реши во своја корист. Штипјани победија со 2 спрема 0 со головите што ги постигнаа Танушев во 90-тата и Ристовски во 92-та минута. Претходно пеналот што го изведе Здравков, гостинскиот голман Зендели успеа да го одбрани. Резултатската неоптовареност на оваа средба донесе отворен и квалитетен фудбал од страна на двете екипи. Гостите ја имаа иницијативата, меѓутоа Брегалница со цврста одбрана и со мудра тактика стигна до заслужена победа и до трите бода. Фудбалерите на Шкупи незадоволни го дочекаа крајот на натпреварот, бидејќи иако имаа повеќе од играта и создадоа неколку 100-процентни шанси за гол, не искористија ниту една и без постигнат гол си заминаа од Кочани. Но за тоа најмалку им е виновен објектот на градскиот стадион врз кој го истурија својот бес. Сѐ на сѐ околу 300 љубители на фудбалот не зажалија што дојдоа на овој натпревар, бидејќи видоа допадлива и мошна интересна фудбалска средба во која немаше калкулации.